15! Ево го, бе. Ма, ајде, од кај ти до Охрид преку Џевџелија да не идеше да го... Ами, сакам сликовито да ти покажам Кина како поминав, шо е сега? Ја те питам убаво како си помина у Кина и те снема, да го имам 2 сата. Како си помина? Абе, велат тие шангајките што се, шангајките од Кина. Е. Тесни. Мене не ми се видоа тесни. Проба ли? Пробав три. Дали јас оти, така комотно беше. Овие, да ти кажам, од Пекинг што се многу потесни, бе. За мене нешто донесе? Донесов нунчаки, два-три пара ти ги донесов, после ќе ти ги дам. И му велам на Кинезов јас: „Роба, да дајт нешто да тргуваме овде.“ Ми вели: „Од кај си?“ „Од Македонија.“ „Кај е тоа Македонија, бе?“ Кај е сега, како да му кажам? Александар Македонски, ништо појма немат историја тие, бе. Бе, шо учат тие, кој знае шо учат? Так се прават, бе. Абе, нема тие ни традиција, ништо немат. Му велам: „Абе, Александар, кај е тоа Европа, ме Европа, ништо.“ Дај ми го тутна глобусов овде. И вика: „Кај е Македонија? Кај е Македонија? Кај е? Овде ли е? Онде ли е?“ Ја немат. Гледам Македонија, ја немат. Ова ли е? И го зедов то пенкалото, велам, сега дали ќе погодам. Овде е, му велам. Точкава. Ја покрив. Си велам, ако босна во Бугарија или во Србија, ојде бизнисов. И тој велит вака, гледат, гледат, велит: „Ова да, е многу мало, бе“, вели, „тоа шо роба ќе ви требат.“ Ја му велам: „Мало, мало, ама вака на сите им е фувки од нас.“ Ај, да не лафам се, и жабата е мала, шо не му речемо волкава уста има. Ами не знам волкава уста на кинески како се викаше. И му велам: „Сите им е фувка од нас, вака им е.“ Е, зашто, вика, за сите земји визи ни барат? Е. Тоа е. И вели: „Зашто?“ Многу сме опасни, му велам, многу. Кога ќе влеземе тоа, кога ќе го инсталираме тоа македонскиот синдром внатре, и тоа после едно по едно системот, не Америка, не Русија, ми беше страф и нему за Кина да му фати зорт нешто. Оти кој ќе се разонадиме, не тоа, све ќе се онадит, море. Сите визи ни барат. Да му кажа ли за, вие, нели му кажа Карерас, оти сам дојде? Шо, Охрид дека беше Карерас? Да. Не, не му кажав, а шо сам, како мислиш сам? Треба да му кажеш зошто дојде Карерас сам у Охрид. Он нели стално оде со Пласидо Доминго и со Лучиано Павароти заедно пеат. Стварно? Во Охрид сам дојде. А зашто дојде сам, бе, стварно? Ами ги стрејал овие да не му украдат гласовите, оти кај да скрадат гласовите, прават намештаљки, воа, да. Што, бе, што сакаш да кажеш, Охрид крадат гласови, вие не крадите гласови? И што да не... Абе, на шо личи тоа, бе, шо се вреѓаш сега ти? Од нормален муабет тука јас, бе, на нунчаките шо ти ќе ти ги дам. Ама на крстот негде шо го наместите, шо беше, бе? Абе, на нунчаките, шо се вреѓаш, море, тука се викнав тука бизнис да тераме, море, на шо личи тоа работа? Абе, арман со ова, да се нема дерман со од вас. Абе, Боже, кавадаречки Скопје днес, море. К15!